Пожар во Кочанскиот центар за социјални работи синоќа беше причина за интервенција на пожарникарите. Горел прозорец кој најверојатно бил запален од надвор. Брзата интервенција на пожарната спречила пожарот да се прошири на останатиот дел од зградата, па оганот завршил онаму каде почнал, на прозорецот. Сепак, станува збор за пожар кој е предизвикан од надвор. Па полицијата сега истражува дали во прашање е случајност или намера. Истрагата, меѓу другото, е мотивирана и од сѐ почестите напади на вработените во центрите од незадоволни странки. Дали во случајов се работи за револт или во прашање е сепак нешто друго, треба да утврди полициската истрага. МВР сѐ уште работи на расветлување на случајот, бидејќи сепак се работи за јавна установа, за владина институција, така да да се види и сепак да се види дали е намерно, дали е ненамерно, од небрежност. Меѓутоа и покрај тоа што се штетите минимални, само искршен прозорец, оставаме на истражните органи да си го завршат случајот.